денас. Дали може да ни напоменете неколку верски текстови од Куранот и од Сунетот околу вредноста на науката во исламот? Секако дека Аллах Джелешанову, Господарот на сите светови во Куран Азимушан во многу места е опишан како Ел-Алим, како оној се знајниот, Ел-Хаким, како оној кој поседува абсолютна мудрост. И тој, овие имиња, овие атрибути Аллах Джелешанову ги посакува да се најдат и кај следбениците на исламот. Исламот е дал толкаво значење, толкова висока позиција на науката и знаењето, што во Куранот на многу места Аллах Джелешанову го потврдил вредност и значењето на науката. Прво, Божиот императив икра, учи. Аллах Джелешанову не го започна со салли, кланјај. Ниту зеки, давај зекат. Туку Аллах Джелешанову го започна објавата на Куранот со зборовите икра, учи. Изучувај, студирај. Зошто? Бидејќи човекот и да кланја или да пости, необходно и неминувно е да поседува знаење. Потоа Аллах Джелешанову друг курански ајет вели: "Јерфе Аллаху алладина амену валладина утул илма дараджат." Аллах Джелешанову ќе ги воздигне оние луѓе кои веруваат и кои прават добри дела, и оние кои ме дадено знаење ќе бидат воздигнати на највисоки степени. Значи, оние луѓе кои веруваат и прават добри дела, меѓутоа истовремено поседуваат и наука, знаење, тие се со највисока позиција и се најсакани кај Аллах Джелешанову. Во друго место Аллах Джелешанову вели: "Хел јастави аллазина јаълемун валлазина ла јаълемун?" Дали може да се изедначат оние кои знаат и оние кои не знаат? Зарем може да биде исти оној човек кој знае и оној кој не знае? Зарем може да биде исто светлина и тамнина? Зарем може да бидат исти шири и умени? Бидејќи во Куран спомнува Аллах Джелешанову: "Афамен кана мейтен фахјајнаху." Зарем не го биде оној кој беше умрен, па ние го живеавме? Аллах Джелешанову дека символично кажува дека пред Мухамед Саллаллаху Алейхи ве Селем да постане пегамер, пред да му даде објава, без знаење беше како умрен. Меѓутоа, кога му спушти објава, Аллах Джелешанову го живеа. И секој учен човек е жив човек. Секој незналица, тој е джахил и тој е умрен човек. И Аллах Джелешанову вели: "Дали може да биде исти? Каде сте уледини алемон, уледини алемон?" Дали може да биде ист ученијот и неученијот? Никога не може да се поистове тат. Бидејќи, они кои се знаени, тие се поблизко до Аллах Джелешанову. Тие ги знаат да ги примат и да ги почитуваат Аллаховите наредби. И тие се корисни и за себе, и за земницата. Во другаат, Аллах Джелешанову му наредува на Мухамед а.с. и увели: "Вакур Рабби зидни илма." И речи Мухамеде: "О Аллах, зголеми го мојето знамење." Зголеми го мојето знаење. Дова. Нема курански ајет каде Аллах Джелешанову му наредува на Мухамед а.с. да го моли: "О Аллах, зголеми го мојето богатство. Зголеми ја мојата позиција." Или нешто друго од тој светски живот. Туку наредба: "Вакур Рабби зидни илма." И речи: "Господару мој, зголеми го мојето знаење." Потоа Аллах Джелешанову друг курански ајет вели: "Иннама јахша Аллахе мин ибадихи улема." Единствено кој се плаши вистинито, искрено и чисто од Аллах Джелешанову се учените. Само учениот може да го обожава Аллах Джелешанову чисто, побожно и со знаење. Ови се само неколку курански ајети за вредноста на знаењето. Сега да свртиме камерата и да видиме во ризницата на магазинот на хадисите на пегамбер алејхи салам. Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем уште во почетокот на исламот им препорачуваше на муслимани: "Беллигу анни валеу аја." Пренесувајте од мене барам една реченица. Со цел да се шири знаењето. Во друго место вели Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем: "Талебул илми фарида ла кулли муслим ва муслима." Барање на наука е првостепена должност на секој муслима и муслиманка. Хадис го пренесува Имам Табарани. Значи, првостепена наредба дека тоа се однесува и за муслиман, и за муслиманка. Во друг хадис Мухамед алейхи салату ва салам вели: "Инна Аллахе ва малаикатаху хатта ал
الحيتان في البحر والنمل في جحرها والطير في السماء لكنا بيستنا الله ملكته دوري تيسا وفضو دوري ريبا وفضا دوري مرافقة ودبقة برافة دوانا الله جل شانه على معلم الناس خيرا za ono koji ги поучува луѓето од добро. Значи за учителот. Значи овека не мене за имамот. Туку секој еден поединец, обществен работник, кој учи, ги поучува луѓето од добро, за добробит на една седница, Алла, мелеките, и сите створенија небеса и земја, го молат Алла Джелешано, о Алла, прости му на овој човек, о Алла, смилуй му се на овој човек. Зошто? Бидејќи тој ги поучува луѓето на добро. Потоа вели, мен селека тарикан, јел теми су, илмен, сехал Аллаху лу тарикан и леджене. Кој ќе тргне да бара наука, Алла Джелешанову, ќе му го лесни патот кон дженет. Значи, кој ќе тргне по пат, да оди во некој место, да бара наука, со тој чин, со тоа дело, Алла Джелешанову ќе му го лесни патот за дженет. Ови се само неколку хадиси. Ако видим Мухаммед салаллаху алейхи ва саллям после битка на Бедр, во која битка муслиманите изгледува како победници. Во таа битка муслиманите заробија околу 70 идолопоклонници, 70 непријателски војници. Мухаммед алейхи салату ва саллям им предложи предлог. Секој онај идолопоклонник кој знае да чита и да пишува, да научи 10 муслимани да читат, да пишуват, во замена ќе добие слобода. Значи, откуп за слобода на тие заробеници од страна на непријателите, ќе им биде да ги поучат муслиманите, 10 муслимани, секој да заробеник, да поучи 10 муслимани знаење. Но Мухамед Алисам не му беа вредни заробеници како заробеници. Човечки животи, да ги затвори. Туку, тој сакаше да го искористи нивниот капацитет за добробит на муслиманите, да научат. И тоа е еден голем знак колку Мухамед алейхиссалам ги почитуваше на учените луѓе. И колку сакаше да се шири науката. Дури после битка на Ухуд, во која битка муслимани претрпа пораз. Има се шепиди. Мухамед алейхиссалам во еден гроб закупуваше повеќе муслимани. И велеше прв кој ќе биде ставен во гроб, прашуваше од тие шепиди, мен аалемухум би китабилла. Кој од овие е поучен? Оно што е поучен, шехид, загинат, тој прв се ставал во груп, па потоа другите. Само да му каже на вредността на тие учени луѓе. Дури, Мухамед салаллаху алейхи ва саллем, еден хадис кој неговата веродостојност не е толку потврдена, утни му лима вала усбисин, барајте наука, па дури и до Кина. Иако во тогашно време се знае дека Кина била далечна земја и да стигне човек до таа земја било потребно големи средства, големи напори да се стигне до Кина. Меѓутоа, Мухамед алейхиссалам пак препорачува да се појде дури до Кина, само да се стекне некое корисно знаење. Во друг хадис Мухамед алейхиссалам вели: "Мен лам јерхам сагирена", кој не е милостив кон нашите млади. "Вон лам јувакир кабирена", и кој не ги почитува старите луѓе. وَمَنْ لَمْ يَعْرِفْ حَقَّ الْيَلِينَ и кој не го знае хакот, правото, обврската спрема нашите луѓе, фалейсе мина. Тој не припаѓа од умметот на Мухамед алейхи салату ва салам. Значи Мухамед салаллаху алейхи ва салам на еден начин му дава црвен картон на еден човек кој не ги почитува овие три категории на луѓе. Кој нема милост кон деца, кој нема почит кон стари и кој не ја знае обврската спрема учените. Денеска за жал, жалосно, денеска учените луѓе станаа мета на напад. Мета на вреќање. Мета на критикување. Иако исламската улема вели «Анадр фи вешин алим и баде», вели гледање во лицето на учениот човек се смета за побожен чин. Се смета за верско дело, пожелно дело. Гледање. Дори вели Ибн Асакир, еден исламски научник, вели «Лахмул улема месмуме», месото на учените луѓе отровно. Не смееш да зборуваш за нивната чест, за нивниот авторитет. Зошто? Бидејќи тие се наши ѕвезди на земја, како што ѕвездите се на небо и го украсуваат небото.
никога небото не би имало звезда. Како било небото? Темно, без јај, без убавина, без хармонија. Е, учените луѓе, ако не би постоеле на земјама, тие исто така, ова земја била темна. И затоа Мухамед алейхиссалату селам посебно нагласил да се почитуваат учените луѓе. И не бели тука учени луѓе само една категорија. Учени само од тоа верска бранша. Току учени во секој поглед, секој лекар кој ги лечи луѓето, кој им помага во нивното здравје. И тој се смета за еден побожен човек, и тој се смета за еден верник за кој ќе биде награден ке Аллах Джелешанов. И учител кој ги учи децата во школа, кој го пренесува знаењето, да утре тие деца бидат образовани, и тој се смета за верски чин, и за тоа ќе биде награден ке Аллах Джелешанов. Значи, науката во Ислам нема граници, нема димензии, нема ограничувања. До еден исламски научник вели, не постои во Ислам исламска и неисламска наука. Не постои верска и неверска наука. Туку во Ислам постои само поим наука. А што е наука? Се што користи за еден човек, за една земница, за еден поединец. И затоа, бројни се хадисите и верски текстови за вредността на наука. Дори Азрати Алија вели, мен алемени харфен са јерени абден. Азрати Алија, четвртиот халифа, зедна Мухаммед салаллаху алейхи ва селем, вели, кој ќе ме научи една буква, јас ќе обидам роб цел живот. Една буква, замисли, ќе обидам роб цел живот. Во друго место, Азрати Алија вели, ел илму хајру мин ел мал. Знаењето е повредно од науката. Знаењето не може никој да ти го украде. Богатството може да ти го украде. Знаењето колку го кажуваш, колку го делиш, тоа толку повеќе се зацврстува и толку повеќе се зголемува. Додека богатството колку го трошиш, го дадеш, толку помалку се намалува. Знаењето тебе те чува. Те штити, те варди. Додека богатството ти мораш да чуваш. Затоа вредноста на знаењето е големо. И навистина, сите тие оптужби кои стигнуваат на адреса на Ислам, дека ова е назадна вера, дека ова е декадентна вера, дека ова е вера на неписмени, сите тие паѓаат во вода. Бидејќи, Исламот е вера на наука. Фридрих Енгелс, ми го знаеме кој е Фридрих Енгелс, вели дека палењето на библиотеката во Багдад и палењето на библиотеката во Кордова, а ти беа две грандиозни библиотеки во исламската култура и цивилизација. Библиотеки со милиони примероси книги. Кога влегува крстоносците во Багдад и кога во Шпанија, во Андалузија, кога западните сили влегува и ја запалија библиотеката во Кордова во Шпанија и библиотеката во Багдад беше запалена, вели Фридрих Енгелс, човечката цивилизација задоси и заостана со 1000 години. Сега ќе бевме, вели Фридрих Енгелс, признава, ќе бевме 1000 година понапред. Бидејќи во тие библиотеки се носеле големи научни достигнувања кои подосна се радвам ќе ги детализираме, ќе кажеме колку исламот придонесол за науката. Дури Густав Лепон во една негова книга за историја на цивилизацијата вели Леулем Тузгир Араб, вика, ако не се појавеа арапите на светска сцена, иште ние не ќе доживеаме оваа европска ренесанса и хуманизам. Значи, гледаме во сите верски аргументи, верски текстови, докази, гледаме дека науката ужива едно големо место, почесно место, и ние сме задолжени да ги почитуваме и сакаме учените. И затоа вели Мухамед алейхиссалам, елулема, уарасату ленбија, учените се наследници на пегамбери. Мухамед алейхиссалам беше последен пегамбер. После него веќе нема пегамбери. Е, кој ќе го замени него? Во неговата мисија, во ширење на вера, во поучување на луѓето на добро, тоа се учените луѓе. Аллах Джелешану вкупно впушти 124.000 пегамбери. И најпочи пушти во Бену Исраил, кај синовите на Израел. И вери Мухамед алейхиссалам, како што беа улогата на пегамбери во Бену Исраил, таква е улогата денеска на учените луѓе во уметот на Мухамед алейхиссалам.